Градоначалникот на општина Кочани донесе одлука за организирање јавна презентација и јавна анкета по изменување и дополнување на деталниот урбанистички план за дел од урбаната единица 8, дел од блок 2, општина Кочани, нацрт план 2015-2020 година, со површина од 4,26 хектари. Границата на планскиот опфат е од запад по осовината на улицата Скопска, од север по осовината на улицата Роза Петрова 2, од исток по осовината на улицата Мородвишка. Јавната презентација ќе се одржи утре, петок, 31 јули, со почеток во 10 часот во салата на Советот на општина Кочани. Јавната анкета ќе трае од периодот од 28.7. до 12.8.2015 година, во кој рок заинтересираните граѓани и правни лица од конкретното подрачје опфатено со планот можат да достават забелешки, предлози и мислења на анкетни листови до едножалтерската канцеларија во општинската зграда. Графичкиот прилог на предлог планот е изложен на огласната табла пред зградата на општина Кочани и на веб страницата на општината.